Vozivo so ušte jedna trka kada što vozime Need for Speed Most Wanted. I jas, evo tu ga. Se obidovam da osnovam prv, kako što kažem, zato što kolive se epten. Epten se jaki, brzi kako mojte. I već je padnav na второго mesto. Most Wanted je jedna ona najdobrite igri što sam igrao do sega. Od Need for Speed. Може би за некого има и по-добри игри от това, но за мен ова е най-добрата игра. И ще се обидам да победам нова трка. Па да видим, що ще се случи, дали ще победам. Малко тежко ми оди затоа, що резолюцията ми на най-мало я ставив. Не сме я сгоримил, па да видим дали ще успеем да освоим. Да е своим ова трка. Како што гледаме, ова е првиот е наистина брз. Јас го следам во чекор. Да видиме само до кога ќе ми се спротивставува. Влегуваме во побавиот дел од трката. Ова ти е делот каде што јас можам да развијам максимална брзина. И да избивам начало на тргата. Е, за сега сум прво место и наистина добро ми оди. Добро заостануваат тие другите, затоа што се послаби. Не се послаби, играат наистина добро, но понекогаш знаат да заебат и да се удрат во некое возило. И да ја изгубат шанса да го освојат првото место и да победат на оваа трка. Па ќе видиме, за сега малце се лупам без веза. Се гледа тоа дека навистина добро моја страна. Навистина малце е тешко тука да се воздржиш на овие патеки кога се работи за јаки возачи, како што се овие тука. И јас тука кој се обидувам да победам, навистина е мачно и тешко. Ова се финалните трки. Не бев во можност да ги снимам сите видеа од Blacklist 15 главни има, од кои сите ги поминав пес и сега сум во финалните трки. Преснуваат само 12 пред трката со главниот, неговото име Рейзер Клаудио Висенте, трговиот Рейзер, и ме чека да ги победам тркиве и да се тркам со него. Па да видиме што ќе се случи. Како што гледаме, 300 разбиваме 360 и со толку ќе влеземе. И така е. Крај на трката. Winner, како секогаш. Чао, Cavinjo.